Вечні от Бог слегував, і во утроба та надева се вселува. Свет, свет, свет си милости в Господи. Цар от насите и Господ, дойде той, що Адам го создаде. Секоја година човекот не е ист, како растеме и стареме, се нешто ново се осознаваме. И според тоа и увид на одредени работи, нашиот увид ни се менува. Пред се чудесен е фактот, нели, за раѓање на човек без присуство на маж. Но ако земем во обзир дека за раѓањето на Богомладенецот, уште во протоевангелието или првото евангелие кое што беше искажано од страна на Бога, од како беа изгонети од рајот првите родители, беше кажано на Ева дека ќе роди некој незиното поколение кој што ќе ја гази змијата во главата, а таа само ќе го касне во петата, тоест ништо нема да му може. Значи ќе настапи избавување од трагедијата на смртта. И понатаму многу пророци говореле за прецизно моментот и како ќе се случи доаѓање на Месијата или Спасителот на светот, меѓу кои пророк Исаија отворено кажува дека девојка ќе зачне и ќе роди син и ќе го нарече Емануил, што значи со нас е Бог. А потоа праотецот Авраам га ја има таа праслика кога од неплодно стапче, обично дрво, му се појавија фиданки, ливчиња, значи стана плодно. И други пророци кои што како се приближувало времето кажувале дека Месијата, новиот цар израелски ќе настапи и ќе се роди кога ќе завршат царевите израелски. Затоа што израелите први ги воделе пророци, потоа не сакале пророци, побарале цар, Бог им благословил цар, нели, од царот Соломон, па Давид, така натаму. И точно во времето кога Христос се јавува, е првиот период кога тие престанува да има цар, зашто римјаните ги римскиот цар им станува цар. И откако се исполнува времето, се раѓа Богомладенецот тивко, неприметно, без многу помпа, без да има војска пред него. Само ангелите беа предвестители на кротки смирени овчари, кои што и онака беа чисти во срце, им јави дека, нели, славата Господова ќе е на таа пештера и запее слава на Бога во вистините, на земјата мир, и меѓу луѓето добра волја. Значи, после раѓањето на оној кој што го измери небото и земјата, Бог создателот кој што прими човечка природа, зашто таа требаше да се исцели, човекот и текако треба меѓу себе да се измери, зашто е рамен со себе. Кога Бог се измери со човекот, му прости за неговите согрешени и му... Ова е многу важно за нас, нели, како да живееме како христијани. Ни даде пример на совршен човек. Не во политичка фигура, не во цар, не во идеолог, не во философ, не во некаков научник, не во некаков човек што гледаме дека му оди добро во животот, па да видиме да го имитираме. Знаете, секој авторитет привлекува да биде имитиран. Но секој од човечките авторитети има мана. Христос е безгрев човек. Оној човек на кој што треба секој да се угледа. И затоа денот кога еве настапуваат Бадник, па Божиќ, се деновите кога треба да се замислиме на таа тајна дека Бог не посети. Не е Бог како што си го замислуваме во главата, страшен, судија, ако почнеме да врвиме по него и да живееме според заповедите, само ќе не биде страв да не не казни. Баш напротив, Синот Божи прими тело за да ни го објави Отецот, дека освен љубов во својата природа нема ништо друго. Нема омраза, нема одмаздолјубивост, туку љубов. И како тако да го спознаеме. Бадник сам по себе не е празник, тоа е предпразненство, ден кога будно и свесно овие работи треба да ги истражуваме и да ги размислуваме,
и тоа најдобро може да се направи ако отидеме на вечерна богослужба во храмовите, таа започнува во 16 часот. И тука на кратко сите пророштва се изнесени. Сите новозавесни исполнувања се изнесени за да влеземе во реалноста поблиску, нели, во реалноста на она што се случило пред 2000 години. И да добиеме и желба од се срце да го прославиме на ден Божич, нели, пред све со литургија, потоа откако сме го оставиле материјалното, храната, нели, откако сме се пристапиле кон пост, кој што физички покажува дека материјалното задоволство во тој период не ни е битно, битно ни е духовното, да можеме со цело срце да го разбереме и прославиме тој празник и да учествуваме во таа природа која што Христос ја освети заради нас. Па помина една чудна година, за некој многу тажна, изгубија близки. Најмногу, колку што разбрав, барем колку што можев да видам по социјалните мрежи, луѓето најмногу жалеа заради тоа што не можат да излезат, да се прошетаат, да седнат во кафани, да се дружат, да слават родендени, празници и така натаму. Меѓутоа, верувајте, од моја гледна точка видов многу посрешно од сето тоа што може да се изгуби. Затоа што со тие луѓе што плачеа горе на гробиште, ние плачевме за губите на нивните близки. Затоа на секој христијан му предстои од се што е лошо да го излече најдоброто. Исто е во овој свет, исто е во нашите односи со нашите ближни. Колку и некој да не изгледа лош, ние треба да го најдеме најдоброто во него и како таков да го гледаме, да го облечеме како таков. Затоа и од оваа година што помина, барем да го излечеме оној момент кој што бар јас го сретнав кај многу луѓе, кои што бев дома, нели, да осветиме вода, вели, да не беше оваа ситуација, јас денеска три пати ке излезов, излегов ке, надвор и ке бев на кафе, на ручек, на некаква седенка, а јас останав дома со моите ближни. Со сопругата, со децата, се смеевме, учевме, се запознававме. Друга работа, како бенефит што можеме да излечеме, е тоа што да сватиме, а тоа секој празник го проповеда, дека навистина материјалното е минливо и дека нема значење од кога човекот ќе почине. Еве повторно што ни покажа оваа криза со нели, вирусот. Материјалното во еден миг стана бесполезно. Умират и богати, сиромаси. Колку и да имаш пари во банка, кога се беше заклучено, ништо не беше важно. Само домот, семејството и мирот беше важен. Многу луѓе, откако останаа дома, сватија дека не може да седа дома. Се испокараа, стана нетрпеливи, не знам, децата на глава им се качувале. Значи, нешто сме промашиле. Кога ќе дојде било каква криза, не само ваква, и кога ќе дојде смртта, веќе се е доцна допрва да се подготвуваме за нешто. Тогаш се ќе не биде страшно. Затоа животот, еве, влеговме во нова година, и деновите да ги ползуваме за да се подготвуваме за најстрашното кој ќе дојде. Да бидеме подготвени, да можеме и умствено и физички со нашето здравје, чувајќи си го, да можеме да влеземе подготвени. А што се однесува пак до смртта наша, еве, овие празници, Божиќ, Великден, Спасовден, сите тие не подсетуваат дека Бог не посети и преку неговата љубов и жртва ни даде вечен живот. Значи, треба да му се приближиме на Бога за да го разбереме тоа и да бидеме подготвени и за оној страшен суден час на нашата смрт. Значи, секој човек во добро срце нека се подготува во својот дом, првим преку љубов, за секое добро Бог да ни го даде и да можеме да уживаме. Спаси ги оние што кон тебе прибегнува, свет, свет, свет си, милостив Господи, свет, свет, свет си, милостив Господи.